кога криминалот ги убива институциите заради пари и моќ. Гледајте Код со Снежана Лупевска. Добро вечер со Код. Децата се најголемото богатство. Таа среќа нема цена. Ова е родителското чувство. Но во овој код за оние кои ја злоупотребуваат ваквата среќа. Оние кои туѓата несреќа ја наплатуваат. Случајот на семејството Кјамилови од Пробиштип не натера да истражуваме. Дали во Македонија има црн пазар на деца? Умираат ли или ги снемува оние кои се прогласени за мртвородени? Некому му изгледа бизарно. Некому неверојатно, но многу недоречености има во постапката за посвојување на деца или утврдување на смртта на новородените бебиња. Кога ги прашавме институциите колку вреди едно бебе сираче, децидно демантираа дека посвојувањето се наплаќа. Но неколку невладени организации пред камерата на Код тврдат од 5 до 15 илјади евра. Овој код е почеток на една истрага. Пет дена по раѓањето на Берат Кјамилов му се губи трагата. Го нема ни меѓу живите, ни меѓу мртвите. Родилиштето на вроденчето го прогласило за умрено, но телото го нема никаде. Код откри дека на родителите не им била кажана вистината дека нивното бебе е закопано на гробиштата во Бутал. Берат таму никогаш не бил донесен. Родителите си го бараат чедото. Нивната среќа не е целосна. Добија близначиња. Сега дома имаат само едно бебе. Маја Јовановска ја истражува оваа семејна трагедија. Ни живо, ни мртво. Ни чедо, ни гроб. Прогласено е за мртво, но новороденчето не е закупано. Наместо радост, Мирџан и Ајсар Шабанови ги мачи мислата дека може би нивниот син Берат е жив. Тој најме е тешко. Не знам, ако е живо, нека ми вратат детето. Ако е мртов, да и знам бар. А ние не се знаме ништо. Среќата на Ајсер не е целосна. 9 месеци носила близначиња. Сега има само едно. Другото се води како починато. Ги донела на свет на 27 ноември минатата година. Родени се на голем празник, на Бајрам. Родителите им ги дале имињата Бајрам и Берат. Бајрам сега е дома, во Пробиштип. Берат не знае никој каде е. Ајсер се породила со царски рез на гинеколошката клиника во Скопје во 7-миот месец од бременоста. Децата имале мала телесна тежина, па ги ставиле во инкубатор. Мајката во болницата ги гледала незините чеда. Ја ги виде во средата исклучува од болница, они ми викаа докторките да ги видам. Иде ја ги виде, кажа јас Борисос них, вика добри се и двете. Ја виде и овој и другото. Пет дена по пораѓањето со царски рез, на 2 декември, Ајсер ја испуштиле од болница. Од Скопје во Пробиштип, заминала со отпусно писмо и со две живи деца на клиниката во инкубатор. Таму, последен пат, го видела Берат. Лекарите рекле дека децата ќе ги задржале во болница уште еден месец. На родителите им дале телефонски број за да прашуваат како напредуваат близнаците. Но бидејќи, еден телефон е за целата болница, во Пробиштип немале никакви вести. 3 дена подоцна, таткото неочекувано се појавил во родилиштето, за да им однесе пелени на бебињата. И тогаш му ја кажале страшната вест, дека едниот син починал уште пред 2 дена. Па лично јас отидов да отнесам памперс на децата. Тоа кој е да беше? Тоа беше на 05.12. И таму кога ме викна една докторка и ми извести во моментот дека наводно едното бебе починало. И ми рече дека имам право да го дадам бебето на обдукција, или да го земам бебето со мене во Пробиштип си го погреба тука, доколку не ќе имам право да го дадам на клиниката, они да си го погребат во Бутел. Јас си реков дека ќе го дадам бебето да го погреба таму во Бутел.
Ама се договоривме и реков дека сакам да го видам прво детето, пред да се замеам од клиниката. Таа ми рече дека може, дека може да го видам, но за некој кратко време изнесно ми изнесе дека као наведно нема ли каде да очуват бебето во клиника, немало комори, фриждери, там што цена, го погребале на 04. А кога починало детето, што ви кажа? На 3. Во 11:30 на вечер. А зошто ти, дали ви ја прашате зошто не ви известили? А ти ми рекла дека пратиле писмо, а ево писмото го ми стигна. Писмото ми стигна на 7 души. Дека починало? Да. Не, само за разговор пишува писмото. Не пишува дека треба да, дека починало, само обичен разговор. Родителите не можеле да поверуваат. После 4 дена од болницата го испуштиле Байрам. Дома веќе имаат 2 деца. Требало да дојдат уште 2. Но во домот се чувствувала празнина. Чувствувам не умрен, жив е. Мислам така го чувствувам. Може некако за пари кој не може од деца, може да дели. Одека знаеш? Не знам и ја. Зоти немам ја никакот доказ. Ја со мои очи видеа добри са. И они лично на мене ми кажаа добри са, вика децата. И не ме е верно ништо на мене. Кога родителите ваделе извод од матичната книга на родините, се шокирале. Наместо еден им дале 2 извода. Службеничката во МВР ги уверувала дека имаат 2 живи деца. Таткото случајот го пријавил во полиција. Па јас сакам да бидам на честина. Сакам доказ да се направи ДНК анализа, да се извади тоа дете, да се провери дали точно тоа дете што го погребале, дека тоа точно моето дете. Јас не сум сигурен дека дали тоа дете е мое. Тоа ни само на уста. Готово, завршена работа, дете ги умрели го, а немам никакви документи. Болницата пријател на бебињата. Вака пишува на влезот во гинекологија, каде мајките, заедно со своите чеда, ги минуваат првите денови од новиот живот. Кога овде им ги раскажав сомневањата на Мирџан и на Айсер, ми рекоа дека невозможно е некое бебе да биде украдено. Не сакаа да ми дадат изјава, па лекарскиот конзилиум на клиниката одговори на прашањата ми испрати по факс. Според постоичките нормативи, телото на пациент починат во здравствена установа се предава на погребална служба, која потоа го транспортира до Институтот за патолошка анатомија за да биде извршена обдукцијата. Резултатите од обдукцијата се уште не се доставени до нашата институција. И полицијата побарала доказ дека Берат е мртов. На органите за внатрешни работи ми е издадена потврда за починато новороденче, во која се наведени податоци за родилката, податоци од родилниот протокол и податоци за новороденчето, период на хоспитализација и време на настапување на смртта на новороденчето. Откако клиниката на полицијата ги доставила овие документи, било констатирано дека нема кривична одговорност и МВР го затворило случајот. Го запечатиле животот на Берат само врз основа на документите на гинекологија. Но од гинеколошката клиника не ми одговорија на клучното прашање. Дали за смртта ги известиле родителите и дали може да се закопа телото без нивна согласност? Најшокантната информација дојде од погребалното предпријатие. На гробиштата во Бутел не е донесено мртвото тело на Берат Кјамилов. Оттаму ми одговорија дека ниту едно тело не смее да биде закопано без согласност на родители или роднини. Последното место каде се губи трагата на новороденчето е клиниката за патологија, каде требало да се изврши обдукција врз телото. Пред точно 5 години оваа клиника еден месец чуваше заборавено тело на едно новороденче. Родителите го бараа, па го најдоа, дури откако проговорија преку медиумите. И за овој случај, и болниците, и полицијата. Сите поаѓа со предрасуди, дека родителите се роми и не уверуваа дека нема случај. Само знам дека 2 сина добив, а едно си донесе. Но наместо приказната на Шабанови, сега приказната на клиниките е неверојатна. Берат како да не постоел. Го има во документи, се води и како жив, и како мртов, а никој не знае каде е. Најтешко е на мајката. Незиното чедо го нема. Ги чува листата кои ги купила за да го влече својот син кога првпат требало да дојде дома. Тешко ми. Када се знаба дали е жив, дали има. Четири седум седум девет и 4 7 8 0.
Ова не се само бројки. Ова се докази дека Байрам имал брат близнак. Овие алки се надежда родителите дека ќе дознаат вистината, каква и да е. Родени да исчезнат. Оваа книга српскиот новинар Миша Ристович ја напишал за да ги раскаже приказните кои ја потресоа Србија. Многу мајки проговорија за судбината на своите чеда. Ги родиле, но не ги виделе никогаш. Снимена е и документарец. Истражувањата покажаа 3000 родители. Се сомневаат во така наречената бейби мафија. Бизарноста одела до таму што за 100 германски марки и едно прасе се продавало новороденче. Раскажуваат и оние кои на овој начин дошле до дете. Филип Нацовски за мафијата која не останала само во Србија. Четири години болка, страф, истрага, нејасноти, неправда. Со овие зборови може да се опише судбината на Стојна и Драголјуб Радосављевич од српскиот град Краљево. Во мај 1984-та добиле син, но го виделе само кога излегол од мајчината утроба. Се родило во Краљевачкото родилиште во седмиот месец, но бидејќи немало инкубатори, било веднаш префрлено во Крагуевац, градче на 50 километри од Краљево. На мајката не е било дозволено да биде со детето, иако секој ден одела на посета во болницата. 24 дена по раѓањето добиле телеграма дека синот, на кој не успеале да му дадат ниту име, умрел. Бевме скршени од болка. Не ни дадоа никаков документ за смртност на детето. Ни рекоа дека ќе ни пратат по пошта, но ништо од тоа. Не ни дозволија ниту да го видиме. Сакавме да го погребаме во Краљево, но ни рекоа дека тие ќе го сторат тоа. Сето тоа ми изгледаше малку чудно. Анонимен повик по цели 24 години. Шокантен, но вистинит. Синот на Стојна и Драголјуб е жив. Се вика Никола, живее во Луксембург и е четврта година на медицински факултет. Но ова не било се. Жената која не сакала да се представи по телефон имала уште информации. Работе во Крагуевачкото родилиште, каде што беше префрлено вашето дете. Продадено му е на братот на човекот кој во болницата ги врши обдукциите. Сега живеат во Луксембург. Ќе ви се јавам повторно доколку Никола дојде во Србија. Во ноември истата година анонимната Крагуевчанка повторно се јавила. Ги известила родителите дека Никола пристигнал во Крагуевац. По две децении стои на прв пат си го гледа чедото. Изгубив глас и почнав да се тресам и да плачам. Никола ме забележа дека сум збунета и долго време гледаше во мене. Одлучив да не му приоѓам, бидејќи знам каков шок би било тоа за него. Ќе го пронајдам повторно, откако ќе завршам целосно со истрагата. Уште повеќе сомнежи за Радосављевич, но и повеќе документи во кои нема логика. Во изводот на матичната книга за умрени, пишува дека детето е родено во Рашки, а всушност раѓањето се случило во Краљево. Во посмртницата стои дека смртта е утврдила докторка-педијатар, но без никаков лекарски печат. И за да биде докрај нејасно, не се знае ниту кој го пратил телото во мртовечница, ниту кој го примил. Онаму каде што треба да биде подпишан, оној кој ја вршил обдукцијата, пишува доктор Борис, наследната страница Вита, а врз него прешкртано и напишано Жика. Бадијала била правдата која ова српско семејство ја барала по судови. По сите поднесени кривични пријави, одговорот бил, делото е застарено. Така, овие родители правдата ја бараат во Страсбур, а дотаму стигнале многу мајки. Кај сите судбината е иста. Раѓаат, но како да немаат право да станат родители. Нивните деца завршуваат кај така наречената бейби мафија, за која околу 3000 родители во Србија веруваат дека постои. Они су око 12 сати дали мене инекцију и рекли су ми дете ќе се родити мртво, зато и дајемо ту инекцију, пошто е превремена. Ништо знала нисам, јас сам мислила да то тако треба. И тако сам то и прихватила. Меѓутоа, кога сам се породила и кога сам осетила да мене дете ударило своим ногама, по моим ногама, то е за мене био значи још еден шок. Кога сам дошла при себе, мало почела да се распитувам за дете, рекли су ми да они не могу ништо да ми кажу што е со дететом, да ќе то рече педијатар. Тачно време кад е педијатар дошао, ја не могу да кажам, или едноставно, ви сте онако полусно станува, дозирај с лековима. У сваком случају дошла е жена, села е мене иза леѓа, да ме не видим, јас сам тацу ми одвезали руке. И рекла, нажалост, ваше дете е умрло.
родени да исчезнат, деца кои никогаш може би нема да дознаат која им е вистинската мајка. Новинарот Миша Ристович тврди дека книгата е јавна опомена за полицијата во Србија, која треба да одговори на прашањата кој и како ја организира беби мафијата, кој ги краде децата од родилиштата и каде завршуваат. Новинарот дошол до бизарен податок. Бебе за 100 германски марки, прасе и литар ракија. Волку ја чинело Зорица Попович, посвојувањето на бебе. Не можела да роди, па со пари, прасе и ракија ја подкупила дежурната акушерка да го украде току-што роденото бебе од соседната соба. Го однела детето дома, а мајката која го родила верувала дека е мртво. Полицијата случајно го открила ова и ја привела Зорица за друго дело, а таа си кажала се. Бизарноста завршила со затвор. Но ова е само еден случај. Многу мајки до денеска трагаат, живи се или мртви нивните деца, плачат и се молат, бараат правда. И они се преварени, и јас сум преварен, и дете е преварено све ове години. Еден ден губат надеж, другиот си даваат кураж. Овие мајки вака го живеат животот. Неколку од нив раскажуваат како поштарот им ја сменил судбината. Една мајка од Нови Сад се помирила со смртта на детето, но 6 години потоа добила покана незиниот син да се запише во прво одделение. Била шокирана. Нада Михалков, 18 години по прогласувањето на смртта на незиното новороденче, добила за него повик да се пријави во војска. Така мртвите деца требало да одат во училиште или во војска. Кога истражувале како е ова можно, дознале дека децата се живи, но животот го минуваат со други луѓе, во други домови, во туѓи семејства. Административна грешка било кусото објаснување на институциите, кога родителите откриле дека децата не се мртви, туку се дел од црниот пазар на бебиња. Не постои у општини, не постои у полиција, не постои у статистичком заводу, значи ја немам ту више никакви папира да би могла било чиме да се бавим и да тражим. Од 250.000 до 2,5 милиони германски марки се движеле цените за едно украдено бебе. Ова им го соопштила мистериозна жена на српските новинари, која не сакала да го каже своето име, но се представила како соработник на полицијата за вакви случаи. Според неа, новороденчињата завршуваат најчесто во Америка и во Западна Европа. Овие сведоштва се предупредување за идните родители да внимаваат на своите новороденчиња, а оние кои ги изгубиле на ваков начин, да не губат верба, туку да бидат упорни и да ја докажат вистината. Рожба со пари не се купува, чедо со пари не се купува. Ова се стихови на доаенот на македонската музика Васка Илиева. Ги напишала затоа што ги доживеала, на своја кожа почувствувала. Во документарецот снимен од колегите од македонската телевизија, таа раскажува како родила здраво машко дете, но пораѓањето не го видела ниту живо, ниту мртво. Цел живот се сомневала дека некој од болницата и го земал за да го продаде. И останала болката која ја лекувала со песна, но никој не знаел што таа носи во срцето. Еве дел од ова сведоштво на Илиева, која го добивме благодарение на македонската радиотелевизија. Дим чеда минана, голем да порасне, да го ожениме, да го ожениме, од солу награда. 4 години бев во танец, да ми извините, немав деца. Беше болен маш ми, ја нешто на стината, како беше. Е, остана бремено, нешто се лечев таму, доктори вамо таму. Останав, родив дете, машко, како што кажав, и направив песма, што беше после 4 дена, дето го нема. Ни мртво, ни живо ми го дадо да го видам. Нека ги служи на час, ако е вистина направена како што разбрав, дека некоја си таму сестра за пари ги продава децата. Ако е вистина, нека го јаде на живот. Не сакав да живеам више. Оти 8 години немав, 9-та го родив, и ова се случи со детето, и јас сакав да се фрлам од пенџер од градска болница се породив, у градска болница. Но не можев да отворам пенџерто и ноќе у 1 сат, мислам после полноќ, дојдов дома, маш ми абер нема за дето, што било како било. Доаѓам дома, он
како викнав на пенџерото, што е, ма кај ти дете, што дојдеш, како успаваше, гола боса. Март беше. Ама ладно беше, се топи снег, знаете, боса. И така, сакам да ви кажам, ми поставива услов да не раѓам. И ја, нормално, а ме земава као легунка на турне само да не направам некоја чудот и само со ракија спија. Ќе го земам шишата како вода, глаг, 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 и ќе заспија. Не мислев на живот, уопште. Све си е со време, него ете, да не бев мајка, не ми е криво. Ама како беше, беше, дали го тоа од љубомора ми го направива. Нито ми го дадо да го видам умрено, нито живо. Нито отпусна листа има така васко, ништо. И сега ми вика да трчаш и сега ќе се пронајде тоа, мора да се пронајде. Како ќе се пронајде, со какво име, никакво. Јас си го крстев самата, која требеше, имам крштеница, умреница, све. Да, ете, да има дето име, па да дава по 9000, се сеќам, за пелени, знаеш, тогу. И, ама, ништо, од тоа нема ништо. Тоа ми остана неостварна желба. Здрава права, што викаш, цел свет го веселам. Имам песма на таква, само моето срце тагува. И кој и песмата ше напише. Секој ми вели да сум најсреќна, никој не знае мојата болка. Мојата болка не се лекува, чедо со пари не се купува. Мојата болка не се лекува, рожба со пари не се купува. Ништо не може судбино проклета, болно ми срце да развесели. Само со песни болки заборава, песната и моите рани лекува. Сомнеш или вистина? Колкава е цената на едно дете? Одговорот го нема во институциите. Но оние кои истражувале знаат од 5 до 15 илјади евра. За жал, пред камерата на КОД се плашеа да зборуваат родители на кои им било побарано волку пари за да посвојат дете. Се плашат дека доколку јавно кажат, Центарот за социјални грижи никогаш нема да им додели сираче. Тешко им е на оние кои чекаат на долгиот список. Една од нив е жена која чека, која се пробива низ лавиринтот наметнат од институциите. Добила дозволо за посвојување, но детето никогаш не стигнало во незиниот дом. Мирјана Мирчевска разговараше со неа. Создавањето на дете, неговото раѓање е најголема радост за секое семејство. Судбин или проблем за некои брачни двојки, болна приказна, бидејќи не можат да имаат деца. Но како радост во нивниот живот, решила да посвојат или да сгрижат дете. Во домот, оваа жена од мала ја слушала приказната од незината мајка. Како е да немаш родители и да се живее во дом? Еден од незините родители, детството го поминале во дом. Тажна судбина, оваа жена нема деца. Пред скоро 7 месеци била во дом за деца, во посета кај пријателка, случајно. Додека седела и пришло мало девојче, ја прашала дали сака да и биде мајка. Тука се поврзале. Меѓу него и мене го засакав и до мене ме засака. И почнав јас да барам детенце и викам ако може да го земам баш него, зашто то мене ми приде. И тие ми рекоа и да бараш детенце. Ки знае колку долго време социјалниот работник Рушево нема да добиеш дете. На почетокот добила ветување од домот од Битола дека детето може да го земе, под услов да го носи на логопед и дефектолог. Бидејќи детето било со пречки во развојот, жената прифатила, се радувала што девојчето може да го сгрижи, да се имаат една со друга.
Дури, значи, тие со мене и си поигрува со моите емоции. Во Министерството за труд, политика и социјала. Тамо, прво ми рекоа дека ќе ме прими секретарот. Секретарот не ме прими, не знам по која причина, ме прими Јелка. Таа беше права господја, ме прими, ме ислуша, меѓутоа, од тоа што ме ислуша, ми кажа дека директорот е компетентен и дека тој си ја брка работата и социјалниот работник и дека не му се мешаат него. За Божик се надевала дека малото девојче ќе биде во овој дом. Собата и подароците се подготвени. Најмногу е тешко што и дале голема надеж, а сега секоја искра и ја гаснат. Други луѓе, не толку храбри колку оваа жена, раскажуваат, но не пред камера, дека има пазар на деца. За овој проблем проговореа од Сдруженијето Иднина. Вела дека досега им се пожалиле најмалку 5 луѓе, на кои им побарале високи суми за посвојување на деца. На Илија Јовановиќ му раскажале со страф дека има пазар за деца, бројки со многу нули. Многумина кои имаат пари, но немаат деца, се спремни да платат. Многу, значи, граѓани кои влегле во листата во труд и социјала, а за чекање на ред за посвојување на новороденчиња и мали деца, а им барале, значи, од 10, 15, 25 илјади евра, значи, одредени категории на македонски новороденчиња и мали деца. Од Центарот за социјални грижи вела дека секој случај на изнудување на пари да се пријави, да не се чека. Ги охрабрувам и навистина инсистирам да овие луѓе што имале контакт со луѓе, да ги кажам луѓе во наводници, кои од најразлични причини, затоа што и ние ги читаме и до нас допираат такви информации, барале пари, барале услуги, да тоа навистина ми го кажат. За проблемот со нашата господја, директорот рече да дојде жената кај него и заедно да го разгледаат случајот. Советување дека ќе помогнал од почеток да го разгледа овој проблем. Ги охрабруваме овие луѓе, навистина да посочат дали некој од нас, дали некој од центрите социјална работа им побарал нешто за било каква услуга која е во рамки на овој дел од нашата активност. Знаете, кај нас дефинитивно посвојувањето е бесплатно. Ова е еден од многуте случаи. Списокот е долг, се полнат папки со сите потребни документи, само да се дојде до чедо. За сега 200 луѓе чекаат да посвојат дете. За оние што чекаат е тешко, годините поминуваат, а тие остаруваат. Се плашат дека причината за одбивање после неколку години ќе биде оправдана, бидејќи ќе бидат стари и немоќни. За децата останува надеж дека некој ќе ги земе и ќе имаат своје семејство. Оваа жена, вели, не се откажува, ќе оди до крај, сака да живее и да му помогне на девојчето, да биде со нормален развој како сите деца. Ова е почеток на една истрага. Со оваа емисија сакаме да ги охрабриме сите оние кои имале горко искуство дека некој сакал да заработи на нивната мака, да се јават. Анонимноста им ја гарантираме. Целта е да се разбие бејби мафијата во Македонија. Пишувате на адресата на КОТ, јавете се на телефоните во Канал 5 телевизија. Барајте ме мене или моите соработници. Доведување до следниот понеделник.